Пред два дена во Виница започна вториот поред меморијален турнир во мал футбол во чест на капетанот Кирчо Димитриов, кој ќе трае се до 7 јуни. На турнирот се пријавени 14 екипи поделени во 4 групи. Досега се одиграа 4 натпревари, а фудбалските возбудувања ќе продолжат веќе во четврток, кога се предвидени нови 3 средби. Најдобрата екипа ќе добие 20.000 денари, додека второ и трето пласираната екипа ќе добијат по 15, односно по 10.000 денари. Средствата се обезбедени од општина Виница. За најдобрите поединци исто така следуваат награди, обезбедени од музеот на град Виница.